Патникот и веленцето. Си патувал еден патник од еден град во друг и се здружил со некој друг патник. Одајќи си двајцата така, се задал еден силен облак со дожд и гледајќи дека ќе врне многу дожд, му побарал едниот на другиот патник едно веленце, една прекривка да се наметне, за да не го натопи дождот. Одејќи до некаде, дождот престанал, а патниците останале суви. Ама, ако не ти го даде веленцето, пријателе, жива вода ќе се стореше, му рекол. Ти благодарам, пријателе. Ти благодарам што ми го даде веленцето и не наврнав. Навистина ти благодарам, рекол патникот. Пооди до некаде и пак ќе му речел. А, пријателе, да не ти го даде веленцето, жива вода ќе се стореше. Пооди до некаде, пак истото. Одејќи така, дошле до една река и слегле да се одморат под сенките. А таму имало и други што се одморале. Во часот, кога седнал меѓу луѓето, патникот почнал да се фали дека на другарот му го дал веленцето да не го наврне дождот. Речи, па речи, речи, па речи, па најпосле другар му се разлутил. Станал од кај што седел, па се фрлил во реката и се направил жива вода. Доста ме мачиш, човече, со тоа твое веленце. Веленцето кога не ти го дадев, дождот ќе ти истопеше. Веленцето кога не ти го дадев, жива вода ќе станеше. Веленцето, веленцето. Од толку повеќе ќе се истопев? Бре, не, човек. На! Се истопив повеќе од што дождот ќе ми истопеше. Само и само да те замолчам, да не ми се фалиш, оди ме пукна со тоа твое веленце што ми го даде. Му рекол на лутина. Си го јавнал конјот, па си отишол по патот сам. Убаво е да имаш сопатник кој ќе ти помогне на патот, но внимавај од кого бараш помош.